Ние секогаш сме компанија која што се труди да ги поместуваме границите. Значи, никогаш не сме во ситуација кај што сме задоволни со тоа што сме го постигнале. Секогаш, у суштина, сакаме да ја дигнеме лествичката и да поидеме еден чекор понатаму, и тоа го докажавме и минатиот период. Почнувајќи со лансирање на 5G технологијата, сериозни инвестиции кои што ги имаме во оптичката инфраструктура, лансирање на иновативни ICT сервиси, така да све тоа е у суштина се сериозни инвестиции и иновации кои што ги остваруваме во телекомуникацијскиот сектор.